Znači, polovina časa od ova je emisija od 11 do 13 časa zajedno na Evropska, a imame i gostin, potočno gostinka vo našeto studio. To je Meri Gičeva Konecki, poznata rakometarka koja nastapuvaše i vo prilepските екипи, но и во екипи од странство. Добар ден, добро ни дојде во нашето студио. Добар ден, добро ве најдов. Благодарам на поканата да искористам и приликава да му честитам на вашите слушатели. Сречна нова година, да им посватам една убава, сречна и берикетна година. Да ја паметиме само по-добро. Сигурно, само за убави работи зборуваме, таква е емисијава наша, забавен карактер, нешто спорт, музика. И се во позитивна насока. Така. Мери Гичева, многу работи се знаат за вас, за спортската кариера. Бевте во гимнастиката, во атлетиката, најмногу во ракометот, но сега најново да ги информираме овие што не знаат во кој клуб сега моментално настапуваат. Сега ова сезона настапувам во ракометниот клуб Феризај, што е во Косово. Урошевец поранешен. Ето така, Урошевец, клубот се вика Феризај. Па за другата сезона здравје Боже. И како помина овие 6 или колку месеци сте во? Па 6 месеци, овие па добро, спрема она што го очекувавме, сепак лошо е што екипата е малце со повозрасни играчи, тоа е моја генерација, не се собираат многу на тренинг, не се тренира. Сега еве моментално се планира да се оди и на припреми. Како аматерска е екипава? Не аматерска, поче како искусни играчи, али секој има и приватни работи, поче на приватни ова мое како веќе хоби, али пак сме, значи со амбиции да ја за прво место. Ова полусезона ја завршивме на четвртото место. Имаше утакмици тие дерби, некои утакмици на наши грешки, тоа е тоа што немавме заеднички тренинзи, на некои технички грешки ги изгубивме тие битни утакмици, ама се надеваме дека ова полусезона сега наредната ќе бидеме подобро. Гледам тука сте настапували во странство? Да, настапувавме. Има меѓународни настапи во рамките на ЕХФ? Имавме меѓународен настап на ЕХФ во Холандија. Двете утакмици ги изигравме таму. Со два пораси се вративме. Ама, али сепак е плюс. Гледам меѓу стрелците најефикасна Мери Конецки 7 погодоци. Да. За ефикасноста бев најефикасна. Првиот надпревар имав 7 погодоци, вториот надпревар имав 8 погодоци за двајте надпревари, значи 15 погодоци. Каков е составот на екипа? Има ли други одстранство? Имаме голман од Скопје и лево крило исто скопјанка. Значи, три македонки си там? Три македонки. И неко, каква е лигава во Косово, во споредба со македонската лига, во женска конкуренција? Ви кажам искрено, македонската со косовската лига веќе ме тука некаде. Значи, и таму се влажува во ракометот да се напредува. Се издвојуваме еве некои екипи што сме како Феризај, Исток, Приштина и Вучитрн има екипа, значи сме тие 4 екипи, исто како и кај нас во нашето првенство, Металург. Вардар се издвојува и секогаш има некој фаворит. Ете така, а другите екипи се послаби. И има разлика стварно во квалитет спрема нашите екипи. Како е там го сакаат ли ракометот? Каде е вака, ако се спореди со други спорт, со фудбалот, например? Ракометот се сака и многу се вложува за да се напредува. Уште кога беа признаени во 2003-та, мислам, година, кога влегоја во ЕХФ, кога ЕХФ ги призна како членка, ете така, кога почнавме исто со меѓународни надпревари, тогаш се почнува да се вложува, да се инвестира во ракомето, па почне да се земаја исто и од страна играчи. Значи, од тој период јас појдов таму за прв пак 2003 година. И полека, значи, секоја година се надградува. Тогаш бевте во друг клуб, чина, во Приштина? Тогаш бев во Вучитрн, во Вуштри, во ствари. Ракометниот клуб Вуштри. Значи, два пати сте таму, во два клуба имате настап? Во Вучитрн, во Самадреджа, во Приштина и во Феризај сега. Значи, 4 клуба. 4 клуба, да. Значи, што се навраќате таму, значи има нешто убаво? Па има, значи, најпрво во организацијата, коректно со страна на управата,
нормално. Условите, ако се добри, секој играч би прифатил да се врати и она што ќе го понуди играчу, ако му се мислам, ако му се исполни, нормално дека и ќе оди пак и наредната година и понаредната година, додека нема друг, додека некој друг клуб не понуди подобри услови. А како е нивна репрезентација на Косово во женска конкуренција? Женската конкуренција? Па, има држани кои, не знам, некои, да речам, послаба е од македонската репрезентација, тоа се види, пошто веќе ми играја, има еден дуел тука, е послаба, ама па има и надвор што се многу надворешни играчи и тие се враќаат, не е само, значи, играчи, има што се со меѓународно искуство и тие настапува, ама нема некои забележителни резултати. Кариера ја поминавте доста време и во странство, чи нам може повеќе во странство отколку во Македонија? Многу почувајќи од Тутунски комбинат. Па, така, многу поче во странство, не знам, и надвор од Прилеп, отколку во нашиот град. 10 години, значи, во Прилеп, не знаев тука да си дојдам. Заборев од кај сум и шо сум. Поминав една сезона во Италија, поминав во Романија една сезона, поголем дел во Косово и во македонскиве клубови. Пелистер имам една сезона играно, Кабран Амбалажа на времето, значи кога имаше стварно добар 2006-та, мислам дека беше добра екипа тогаш. Та беше од Кавадарци? Од Кавадарци, да. Па после им направија некој Жито Прилеп, тука една сезона во Тутунски, Жито Прилеп и на крај во Деспина. Листа да се долга. Бевме рака Прилеп, па рака Деспина сега. Чинам дека најквалитетно првенство од овие што ги спомнавте во Романија, така ми изгледа како голема држава квалитетно, и голема рамбата нација. И то многу со голема, во значи, кој клуб? Во Четате Деба. Клубот беше и добра одбена. Колку време и како беше? Една сезона поминав таму, значи од 2009-та до 2010-та. Значи, најпрофесионално занимавање со ракове? Најпрофесионално е, таму имавме, значи, стварно професионализам. И многу што се разликува и од другите професионални клубови. Многу јака, прво и лигата беше, завршивме на четврто место на сезоната. Како дојдовте до тоа да ве земат таму во Романија, таму се собира само квалитет? Како дојдовме? Па, не знам, од таму ми се јавија преку менаџер, дали прифаќаш да дојдеш, валјда има следено моите надпревари, пошто ги имаше, имав и пред... Немаше некој пробен надпревар, нещо? Не. Немав ништо, значи, пробне, да. За потоа сватив дека веќе му се гледани некои утакмици, следени ни стеко на сезоната. Ме повикаја, се договоривме со менаџер и така останав таму една сезона. Како беше играта? Во тоа време во Македонија имаше, ги викаме, натурализирани ракометарки од странство, па настапува за Ѓорче Петров и за македонска репрезентација, так. Тешко можеш да се влези во репрезентацијава, тешко од страна на овие што се домашни репрезентанти. Така, бев тогаш и во македонската репрезентација. Но, еве, вие сте истуча, да. Успеавте некако да влезите? Па успеав со квалитето и со играта, ама после тоа мислам дека и за секој играч, кога е дел од таква репрезентација, натурализирана, значи се знае кој прво треба да игра, веќе тие работи, значи секој оди за да игра, за да се покажи. Значи го самија, секој играч треба да биде и самокритичен, ама и да си ги знае своите квалитети. Кога гледате дека некој со пониски квалитети игра пред вас или без разлика, значи нема потреба тука, тоа е како неправда, точно. И немаше поче шо тука во репрезентација да се бара. После имаше смена на генерации, дојде помлади и така. Сакам да кажам дека повеќе се форсира играчите од скопските клубови, од Коконије во другите градови. Кога се зборуваше за вас, за Мери Гичева како ракометарка, се мислеше дека нема подобра во одбраната Мери Гичева.
и најдобрата раковетарка да дојди во, во светот, ќе се исплаши од она енергичност. Дали така се чувствувате ви? Па се чувствував, јас секогаш и до ден денеска, нема кај мене, имаме денеска слаб противник, па послабо чиграми или денеска е јак противник, па ако колку што може да се игра максимум, значи за мене секој утакмица со секој влегување на терен, значи е давање на мојата сила, значи до крај. Сум играла секогаш со срце, без разлика за кој да е клуб, значи работата моја е да изиграм. Сум го ставала и срцето на терен, секогаш борбена. Го имам, може, во оној, оние што следат ракомет, имат забележано спортски и наед. Дали некоја се има пожалено, да речи, кај судија, еве, како оди на мене ова... Имало ситуации, имало ситуации, како... Ова го неам доживеам до сега. Имало ситуации, така, ама не влегувам никогаш во конфликт, значи, тие се моменти на нервоза, не, да речам, некои ефекти. Е, секогаш сум ги игнорирала, не сум таков играч што би подпаднала и на провокација, имало и играчи, значи, што знаеле да провоцира, па тие се некои подли, да кажам, работи, што јас не ги применувам и не ни сакам, само гледам да ги игнорирам. Ото има, навистина, звезди во ракометот кои не навикнале да бидат сопрени на таков начин, не... таква сила, таква и, енергија против него. Па имаше сега, еве, последно и Холандија имаше во клубот и е така малце. Се знаеше дека ние че сме послаб тим, дека че изгубиме утакмицата, али играта моја е таја. И се игра и да губиме и 10, и 15, и без разлика, и повеќе да е разлика, значи играм до крај. Од првата до 60-та минута и нема попуштање. Тоа е на психологија, откаде таква... психологија, откаде такво размислување кај вас? Такво размислување, па ако не го имав до сега тој спортски инает, немаше ни да успеам во никој спорт. Значи, ајбе, и во карате тој успеав, и во атлетиката, и во гимнастиката, мада што тогаш гимнастиката од 6 години почнам да тренирам, некои 5 години тренирав, немаше толку, немавме толку услови за гимнастиката за овде да се, сечам, развива. На еден тренинг присуствував, и тренерот, не сеќам ни кој беше, нали беше Горан Георгиевски? Горан не беше тренер, да. И тој рече, еве, гледај го ова девојчево малечко, како тренира, дали тоа беше некој превртување, како се вика, тие флик, избери, салта, да, се... и на греда. Премет назад. И јас се зачудив како ова само на телевизија го има видено. И па тоа е затоа вика... врвен талент. Значи, затоа пак ќе го спомнам тој спортски инеет, од 6 години почнав, значи, со спорт, а сега имам 37, не ги кријам јас годините. Значи, тоа се многу години поминати во спорто. И сум била едноставно, зашто да, да, не знам за ништо друго. Е, сум била едноставно зашто кога може некој да биде шо бил, например, на претходно надпреварување по-добар, зашто да не би можела и јас да бидам исто. Сум се трудела појче, сум тренирала појче, сум вложувала појче на тоа што ми се недостатоци, за да ги надополнам, за да се покаже до некои резултати, за да дојдам. Интересно е ова психологија, па да се навратам, се гледа дури од трибина дека Мери Гичева од самиот почеток, првата секунда до последната, се бори толку и не се предава, резултатот не е битен, ништо не е битно, битна е борбата. И она да се покаже да се извади максимум од себе си. Точно така. Пробувам од прва минута да кажам, еве, сите имаме приватен живот, сето без разлика, значи кога влегувам на терен од првата минута се исклучувам на дворешноста. Еве така, се исклучувам на дворешниот свет, едноставно цела сум препуштена на терена. И сум концентрирана на терена. Е, па са имала и некои денови шо не ти јуди, нормално кај секој играш се случило тоа, али тоа било многу редко, ако не можам во напад, тоа што можам во одбрана или обратно, без разлика. Али секогаш сум се надополнувала, сум го вадела максимум од мене. Зошто ова не може секој да го прифати како приот кон играта? Дали помлади си им кажала нешто во врска со оваа психологија? Па не мене прашале. Не се интересирале. Не се интересирале. Такво прашање до сега никој не ми поставила, ве, да било. Како на пример да праша некоја да праша на пример, да речи како успеваш, Мери,
на секој надпревар, што е тајната? Не ме прашале, али кога бев, еве, после минатата сезона тука во Деспина, значи и претходно кога играв, сум гледала во секој поглед, оно што ќе ги видам грешките. Или кај некој што се од помладите играчи, да му кажам, да ги исправам, да пробува нешто, значи, па добро го прифаќале тоа. Кога гледам дека некој се тие, значи е психологија кај помалите деца е денеска нешто се, пример, се скарала или не е едено, пробувам да разговарам, не директно, ама индиректно со прашање, со одговори, да разговарам малце, колку да се опушти, значи тоа е сепак искуството. Долг временски период поминат во спорту. И уште еден момент ми е интересен. На 6 години или колку рековте во 6... гимнастиката, потоа атлетиката, во гимнастиката време... најдобра, и сега, ајде нов спорт, атлетик, но и во атлетиката најдобра. И каратето измеѓу време. Каратето пак најдобра, и сега сите велат што бара во тој момент кога се прасувате во ракометот. Во ракометот треба да си од мали нозе. Не е лесно да се вклучиш во оние кои так. Што предходно играле десетина години ракомет. Значи, а и таму најдобра. Па, дали е тоа возможно? Значи, секој спортовите ми помогна за накрај да се надоградам во ракомето. Од гимнастиката има еластично, значи, од атлетиката брзина, брзинска издржливост, тие работи. Од каратето ми остана ете цврстината. И накрај дојде ракомето, почнав на 14 години, на обични школски надпревари. Тренер што беше Стеван, што почина, селото. Да, така, тој ме зеде тука да почнам да тренирам во Тутунски, и од Тутунски се задржав мал временски период, тогаш веќе бев 8 отделение, се задржав мал временски период тука. Прва година знам запишав тука гимназија и оттаму имав повик за во кометал добе. Ми од втора година, значи од кај 15 години ме префалија Скопје. А Скопје си продолжив, пошто имав и репрезентативни настапи во атлетика, ми беше пообој за тренирање атлетика, стадионот го користев. А атлетиката тука... не ја напуштивте? Значи. Не, одма не. Е, имав услови подобри таму за и за тренирање. Овде немавме со атлетиката такви услови, ни стадион, ни јама, ни реквизити, ете така, ни реквизити. Атлетска патека нема. Ете така, и една година цела, знам, искористив да се спремам и за атлетика, а измеѓу време одев на тренинзи со ракомето, со комето. Се спремав таа година атлетика за седмо бој во на Европско првенство во Руманија, во Констанца, знам, и четврто место освоив. Тоа е младинско првенство, кадетско, какво беше? Тоа беше не сениорско. Немаше поделба, значи како репрезентација, со сениорската репрезентација бев. Ете тој некој така позабележителен успех во Европа од моите настапи. Нешто од рекордиве атлетски да кажете? Лични рекорди? Лични рекорди. Имав лични рекорди, скок далечина, сега точно не ми текнува скок височина, скок далечина. Околу 6 метра? 5.70 дали имав, ама тоа бев како младинка настапував. 5.70 дали... 5.70 да, нам не изгледа многу далеко. Метро... 5.70. Најмногу шо имав скокнато во вистина, 1.75 беше во височина. Тој резултат ми остана, така во сеќавам. Па тешко некоја прилепчанка да скокнала повеќе и во далечни... Немаше, само јас бев што настапува во тие. Другите бе, да, беа спринтер имавме, а имавме и повеќето Ѓорги Гешовски ги спремаше како маратонци. Или на подолги стази од 800-3000. Гешовски беше упорен до последниот здив работеше со клубот. Гешовски, да. До последно работеше и мислам дека атлетиката му беше живот. Како успеваше, и тоа е нешто неверојатно, без атлетска патека да има атлетика во Прилеп. И тоа добри атлетичари, сите со резултати беа и тие што на средни патеки, на долги патеки што трчаја, значи имаја резултати. И спринтерските исто. Се боревме исто за купој на Македонија. Сни се бориле како екипно, значи тие сте надпревари куп на Македонија, се екипно. Не беа индивидуални. Сни освојувале и први места, втори, секој сни биле на врво.
Значи, Прилепската атлетика, ако без услови, беше сепак на врвот на Македонија. Кој од овие четири спортови најмногу вака или го сакате? Искрено ракомет. Ради што има динамичност, не е досаден, да речам, не е монотонно. Секоја утакмица има некој... Секоја утакмица, значи, е ново. И затоа што е и колективен спорт, да? И дека е колективен, и значи, јас ракомето не го свечам како дел на преверување, кога влезам во терен, како едноставно еден танц. Значи, на забава? Па така, да. Задоволство? Ми, да, задоволство не ми представува оптеретување, што треба да одам, да истрчам 60 минути или без разлика да се борам, значи, како опуштен еден танц ми е сватен и кога влегувам на терен без никаква трема или страф, што ќе биде, како ќе биде, или дали ќе изиграм или нема да изиграм. Пред 3-4 години, кога разговарав со вас за Весников Зенит, вие ми рековте дека службата ми представува тешка оврска, а ракометот ми е задоволство. И ден денеска ќе ви, и денес ќе ви кажам исто. Ден денеска е така, значи, работата приватно, значи, што сум службено, што работам во Државно правобранителство како референт технички секретар, ми представува, значи, терет, обврска. Она што баш мора. Она што морам да седам, најголем проблем ми е 8 сати. На едно исто место. Знаете како е, значи, административната работа, тоа ми представува најголем проблем, значи нема никаква динамика, работата е таја, а додека со ракомето ми е и многу позаморена сум од работата, кога си одам, отколку од утакмица или од тренинг. Значи физичкиот напор е толку, се знае, си одиш после тренинг, пола сат, одмараш или еден сат, се рестартираш и си како нов. А психичкиот замор, значи е многу повеќе, психички ме оптеретува работата. Пошто не е тоа, то, значи некој што е темпераментен, што не може да седи на едно место, најголема казна е да го оставиш на едно место да седи 8 сати. Тоа е мачење. Мачење, точно. Во ракометов имавте ли некој идол од женскиот ракомет? Може би и од машкиот? Па идоли. Сакам да видам додека, како таа идол. Додека не почнам да тренирам со, со кометал ми беа, значи тогаш беа за време на Индира Кастратович, тие тогаш веќе почнаја да ја формува. Джорче Петров почнува да се формува како тим со многу амбиции, со големи амбиции, со се и гимев. После тоа некако не сум забележала искрено и сум немала некој така позначаен да се во правец, например, да се ограничуваме како ова или она или... Не, сум немала посебно. Пошто бев со тие издоли што ми беа, значи бев со нив. И едноставно самата близкост, 3 години поминам во кометал, близкоста не направи и тие и од нив бев правил го прифатено и од тие играчи. Близкоста не направи така некако да видиме како на исто ниво, ако беше во години разликата, например, 10 или 15, и не ги гледав како и доли, едноставно и јас ги гледав, се гледав меѓу нив исто. Како соиграч? Како соиграч, точно. Кои сезони беа тие во Кометал Джорче Петров? Сезоната беше кога Кометал Джорче Петров беше европски првак, ама тогаш пред европското бевме на копаоник на припреми, и последниот тренинг, последната контра, јас скинав, мене искусимав повреда, така да го пропуштив европското првенство. Завршив на операција, наместо во финале. Кометал стана европски шампион 2002 година? Така, 2002 беше или 2003. Та беше последна сезона во Кометал? 2002 да не беше, да. 2002. Значи од 99 до 2002 во Кометал? Така, така три сезони некако, така. Веќе мне една, отприлика така, после тоа уште една сезона поминав во Кометал, не, па заминав од Кометал во Италија, во Верона. А во Италија ракометот не е баш на високо ракометот ниво? Ракометот не, не беше некој, нема значи, некој истакнати играчи или да се истакнува ракометот, или да има нешто посебно, како што би можеле да забележиме, значи, кај скандинавските што се клубови. Значи, сме многу-многу далеко од тие земји. Италија некоја... Далеко е футболот, далеко е кошарката. Просеко како кај нас и Италија клубови. И некој во врска со спортски повреди, каква повреда беше сериозна? Па сериозна е кинење на менискус, пукање на раскавица, има свето веќе 2001. Често ви се случува повредите? Не, после 2010 има уштена повреда на менискусо на другото колено и тој. Изгледате толку подготвена, нема шанси. Повреда може да се случи само кај противник.
и само ментално сум во тренажен процес, ако немам услов, значи не ми дозволува другите обврски да се посветам да седам на пример во Косово и да ги извршувам тренинзите, се тренирам сама. Моментално се спремам во теретана. Па да видиме како се што се после понатаму, дур да го истарам овој тренажен процес, уште една недела, две в теретана, една недела може во сала и така. После па ќе продолжиме, пошто вам веќе порано почнува првенството, 5 и 6 февруари е првата утакмица. Не се знае дали продолжувате во истиот клуб сега? Се знае дека ќе продолжувам. Се знае, значи да, и бројата да, ќе биде во да, Ферезај? Да, една сезона да имам подпишано. За понатаму, здравје Боже. Сега е моментално на која позиција? Четврто место сме сега. Значи имате шанси за... Да, и за прво можеме, да. Пред две години кога играв таму, бевме прваци. Исто, се става екипа. Ама годинава, значи, имавме киксој. Многу технички грешки се правија на утакмиците, не знам зашто како. Може и нивна неподготвеност, јас спремна бев. Тренерот каде имате тренер? Тренерот е од таму, исто. Од Косово, од Урашевац. Добро, сега да се посветиме малку на европско првенство. Верувам дека може... сите натпревари до сега гледате оние позначајни. Ги гледам, да, ги гледам, ако не можам во живо, значи ги гледам после репризи. Сакако. Но јас мислам пред да почнеме да разговараме со европското, малку да се одмориме со една музичка композиција. Може потай... и реклами ако има, уште подобро. Се враќаме веднаш. Убаво, чудно ме гледаш, те следам, уживам. Нов си ти, чудно, но како одамна да те знам. От еднаш, светот го превърте, сигурен во себе да. Не важно што се ни следи, ова не е правилно, но не е погрешно. А јас пробав се, дури добив и сила да расширам крилја, но па вртам sebi prihvatila da sme zajedno pak sebi prihvatila da sme zajedno pak ne mora moj ti da videš i svoj si prekrasen. Nasmej se, nemoj da prašuvaš ništo, ne znam jas. Čudno sam, ne zakam ni tu da zboram, ni objasnuvam. Ne važno što se ni sledi, заедно пак. Цига, зага, Македонија, еј!
разговорот, втор дел од разговорот со нашата гостинка Мери Гичева Конески, позната ракометарка, поранешна репрезентативка на Македонија, но и сегашна ракометарка и уште игра ракомет успешно во Косово во екипата на Фери Зај. Гичева, предходно најавив јас дека ќе зборуваме за европското, но уште неколку моменти ми се интересни во врска со вашиве настапи во Косово. Рековте, во екипава ретко се тренира колективно, туку повеќе поединечно. Ајде тоа да го објасниме на... како е тоа возможно. Тоа е возможно што секој на свој начин се спрема како што му дозвола да условите. Значи, некои од ракометарките се како фитнес тренери. Значи, тие го користат времето, исто така се спрема таму. Е, сега пред утакмица, пред дерби утакмици, се собира еден тренинг, два тренинзи, како што се условите, али се од различни градови низ Косово и нема многу, а и мислам дека и нема ни термини во салата. Малци, каква нема... сала е таа, училишна? Не, нешто сала? Како сала Македонија. Значи, спортска сала? Спортска сала, нешто како сала Македонија и е многу ладно овој период, значи е, и не може да се затопли таа сала, а тука тренираат и, значи, има одбојка, одбојкарски клубој, машки, женски, ракометни клубој, категории од кадети, пионери и за термини е малце потешко, мислам дека се снајдува за ден-два. И јас сум одела на тие дерби над превари, ден пред утакмица, колку за еден тренинг да се собериме, да видиме кај сме, шо сме, нешто да се истренира, колку може да се договориме, пошто се сите ракометарки со искуство, значи се разбираме многу подобро и побрзо. Не ви треба подолго време за точно да се разберите, да, скројте некој план. Да. Да не кажете, значи, ако е така, вие колку време престојувате во Фери Зај, а колку време, дали веднаш се враќате во Прилеп? Значи, условите не ми дозволува и обрските, че ги имам тука во Прилеп. За пред секоја утакмица, еве другите утакмици што се координирам со времето, одам пред утакмица, може сад, два, колку да може обично да одморам. Обично сабота се на превар? Сабот или недела. Имаше и некој куп на превар, игравме измеѓу недела, среда или четврток. Ама не ми е проблем, значи одам и играм утакмицата и се враќам после утакмица одма. Пошто имам и други обрски тука. Значи овде си тренирате ви? Тренингот ви е во Прилеп? Тренингот мене ми е во Прилеп. Како изгледа тренингот самостоен? Самостоен. Не се приклучувате некој што на екипа? Значи, сега ќе кажувам, значи благодарно си до Деспира ми овозможува и со нив да се приклучаме, вака за тоа реков сега да го истерам тренажниот процес што е во врска со теретана, со некоја кондициска издржливост и планирам исто да се приклучам некоја една недела пред почетокот на сезоната, значи со ракометарките на Деспина, друго е, значи сала, малца осетна топка и те работи, благодарно се уште еднаш, пошто никош не ми направиле проблем, секош од страна на стручниот штаб ми е кажано дека сум добро дојдена кога сакам да тренирам. Да, е сега за Европското првенство, рековте, интересно, затоа и се следат сите на превер, особено на Македонија. Каков е впечатокот за Македонија? Три надпревари, три пораза. Може ли ни нешто повеќе? Реално да бидам со... имајќи во предвид дека имаше некој хендикепи на репрезентацијата кој не отпатува поради ковид, значи неколку играчи клучни, оние што баш се со поголемо ракометно искуство не отпатуваа. Па Стојан Чостоилов таму ете, беше позитивен, Кузмановски, Маджовски се повредија. Останаа само играчи млади кои некои дебитираа како за прв пат во македонската репрезентација. Реалната ситуација е таа. Имаја можност, значи на искуството си го прави своето. Прво и Кирил Лазаров како играч, значи и тука е многу голем хендикеп што Македонија го немаше како играч, го имаше само на клубата. Не би ги критикувала играчите, ни селекторо. Ова е добро што се случи, вака како што се случи со овие три порази. Кирил Лазаров, значи, е... Значи и во лошото може и добро да се види. Точно така, во лошото треба да го гледаме доброто, зашто ова... Кирил Лазаров, значи, секако ќе направи на статистика, да види што фали и како фали во екипата. Значи, ова е реалната ситуација, не смееме да се лажиме.
имавме шанси со Словенија. Го пропуштивме. Баш тие, оние клучни моменти и последни минути, ние пропуштивме многу шанси, што можеше барем и до некој нерешен резултат или една разлика да победиме, ама искуството си го прави своето. Додека Кира, ако беше исто и тој на терен, друго е кога има искусен играч меѓу нив, да му кажа да ги успори кога треба да успорат, да ги убрза кога треба да се убрзаат играчите. Како еден водач на екипата? Како, точно. Друго е да го има само на клупа, друго е и на терен. Значи, сум била, јас имала и ситуација кога сум била и играч тренер исто во Косово. Друго е од клупа, друго е на терен, како се вода. Друго... Што мислите за сменава на генерациве? Сега че зборувам за тоа. Значи, една негативна страна на моменталната македонска репрезентација, за разлика са, не ги земам во ние во обзир што не отпатуваат и искусните играчи. Проблемот е што тоа овие се млади играчи. Овие млади играчи, значи, играат во кој во Вардар, кој во Еврофарм, Пелистер, дали Кец, дали Двојка. Во Двојката, добро, веќе се сите македонци, мислам, а додека во Еврофарм, Пелистер, знаеме какви се составите на екипите, дека се повечето странски играчи. Исто се случува и со играчите на Вардар, играчите на Металург. Сега веќе Металург може да се и заминаја тие странски играчи, не знам, не следам сега каква е ситуацијата дамо. Проблем е што овие... Наше криза сега, ете, во, така... во кризен да, период се Металург. Да. Заминаја тие што беа поискусни играчи, поквалитетни. Проблем е што овие млади играчи, кои дебитираја некој во оваа македонска репрезентација, нема минутажа во македонските клубови, односно во домашното првенство. Без разлика и надвор. Што се? Значи имаат силни тренинзи, бејќи се силни клубовите, тренинзите но... е едно, значи тренинго е едно. Наратуваја. Ете така, и тренинзите се, например, на тие тренинзи, еве кога се спрема и за европски настапи, тренинзите се едно за тие настапи, а додека оние на тие што му фали, значи забележавка некој од ракометарите дека се уште му фали некоја техника. Значи уште не му е совладана техника, значи тие има и шут и се, ама во некои ситуации значи не може да се снајди и технички. Има е направено и многу технички грешки. Особено... Немаме освен Талески немаше кој да вака не приметив некој вака, пошто еве Талески е со поголемо искуство, да речам, поголемо искуство. Повеќе има настапи за репрезентацијата, може и поголема слобода, така е единствено шутер, така што се осмелуваше да шутне и од 9 метри. Инако сите вака други ве играчи, како што ги забележав, пробуваја повеќе да ода на влез од 6 метри, да се пробива, а стварно како што беа една Црна Гора, многу раздвижена одбрана, исто имаше Словенија, исто така, гледам и други, значи цврсти одбрани, е тешко да се пробие, ако се нема шутери. Значи, за самата тактика е, ако се нема шутери, не може да се пробија една одбрана. Кога се има шутери, се пробива и одбраната. Ако не може од шут од 9 метри, кога највечем противникот дека има шутер, значи очекува дека да из, му треба да излезе, значи сами излез се прави простор за другиот играч. Е, тоа е тоа што фали, може и паќе само доверба, некако многу конфузни беа, како збунети во нападо, неорганизирани. Нема уште некоја... За разлика од одбраната, која може би зловеше по-сигурно, да, отколку нападо. Да, нема никаква компактност меѓу играчите, пошто се млади, а ве може има некои си и 10 надпревари да се заедно. Значи, нема една компактност, не се следа играчите како повеќе изгледа како да се сите кои за себе така. Значи, како индивидуално повеќе да одеа, нема нешто врзувано, една до две акции ако направи, тоа беа, бо ти е надпревари. Првиот надпревар со Словенија, како да ни даде некоја надеж, бидејќи Словенија беше фаворит, так. Но еве имавме шанса и за нерешено, па и два разлика не е нешто так, страшно, и како да си помисливме дека нашава репрезентација е на добар пат да исплива во оваа група. Може би да шанса има, но кога дојде на преварот со Црна Гора, кога дојде, пак дојде она другото... Поголеми проблеми се појавија, значи, скроз како играчите тоа, значи,
како играчите да се изгубија на терен. Имаше изјава на баш читав по порталите на Кире Лазаров истото, како изгубени играчите. Значи не сакаше да ги критикува пошто тоа е, значи таа е реалноста, тие се млади играчи. Нема доволно минутажа. Минутажата во утакмиците го прави своето. Друго е ракометар кога игра 60 минути секоја утакмица, друго е ракометар кога игра само по 5-10 минути. Дали може би тука во прашање една стратегија наназад, ако се вратиме од освободувањето на Македонија, па до сега се имаше некои модели, еве во женскиот ракомет, Ѓорче Петров со голем квалитет од страна, оние што ги рековме натурализирани македонки, кои и за среќа се договорија, се согласија да настапуваат и за македонска репрезентација, но ајде да речеме тогаш беше мотивот да се слушне за Македонија како нова држава. Така, ама со тоа се направи на негативност и многу се уназади. Последиците многу се уназади женскиот ракомет, значи репрезентацијата македонска ракометна кај женските ја нема никаде сега. Тоа е проблемот што тогаш се зема и се натурализира тие странски играчи. Истото и претходно го спомнав, значи зошто заминав од таа репрезентација. И не се оставаш исто на подмладо око да се покажи, да има минутажа и како репрезентативни играчи, да се створи една екипа, тоест да се створи иднина, но ние веќе се знае, тие дека за година, две дека ќе замине од тука, но требаше измеѓу време да се работи на екипа што треба да ги замени. А многу спротивно тука и многу контрадикторни, значи беа една тренерите. Една демотивација имаше и гледа кај домашниве рекомендати, кои не гледа точно шанса да влезат во репутација. Па не гледа и па зашто, па и јас истото, последниот пат кога ме викна, јас се вратив од Руманија, последниот повик кога беше, значи морав да се вратам од Руманија. Се вратив од Руманија и се враќаш едноставно само за тренинзи, кои тренинзи ги имав и Руманија, значи јас клубски настапи, оставам за додам во македонска репрезентација, значи сепак е представување на македонското знаме. Игравме со многу помала минутажа ставани, сето беше, значи тие натурализирани ракометарки. Прва постава се знаеше. Тие не се викнати за седат на клубот, се знае дека се. Е, па нормално, значи тоа е факт дека не се викнати за наклупа и после тоа се далеа некои минутажи меѓу нас, другите останати, али таа минутажа беше многу мала и кој да биде, значи кој да е ракометарка, истото би истиот потек би го направила како јас, зошто јас да ги губам континуитетот на надпреварите клубски, да идам ваму за да седам ли или за тие 5 минути, значи немаше смисла. Дали нешто слично и сега во машкиот ракомет? Значи се вложуваше многу во последно време во Металург, во Вардар, еве сега и во двава клуба што се од Битола Еврофар, со многу странски ракометари кои се во прва постава, овие се некако во втора, во втор план во машкиот ракометари кои треба да настапуваат и за репрезентацијава. Значи, тога... Дали тука сега пак се последиците? Значи истите последици што што му се случи на женскиот ракомет, истото се случува сега моментално и кај машкиот ракомет. Исто и претходно, значи кажав истата работа дека странските играчи му се обрнува премногу внимание. Друга е тактиката и тактиката на тренинзите кога се спрема за европски настапи за тие, не се обрнува на младите играчи, значи на нивната индивидуални тие тренинзи што се, значи таа техника да го спреми играчот. Значи тие еве имаше ситуации за Словенија. Исто, значи се изгубија играчите, не знае. Наместо кога требаше топката да ја стиша, да одат полека на сигурни напади, некој мораше да избрза. Значи тоа е сепак е тоа искуството. За физички тие беа физички спремни. Тоа е дел од секундата. Ете така. Како треба се реагира? А оние што беа, значи може и хендикеп. А вие со пандемијата можеме да го сметаме како хендикеп на овој настап на Македонија нова европско и тоа што не отпатува и тие што се најискусните играчи не отпатуваја ради короната. Речи ми повредата тука играчи. Тука е на Манасков. Ете така има Насков, Кузмановски исто се повредија и тој значи е добар играч. Има и европски настапи се. Значи, а во Македонија двајца, тројца да ги нема и веќе се чувствува? Епа, тоа е проблемо, затоа што Македонија секогаш оди на настапите да има само 6 играчи се гледа или 7 со се голман, а не се гледа назад баш и клупата.
ако можете да забележите, значи реално зборувам, ако можете да забележите еве што се другите репрезентации, има играчи што се менува на секој 5 минути. Значи секој има замена, ама на исто ниво и квалитет. За мене така. Аз нас... како да влези во нас. Ете така. Значи, а кај нас, ако играчот од првата постава седни, значи мора да влезе на него е место неком замена, ама со понизок квалитет, со помал квалитет, го заменува колку да може да одмори, значи овај првиот играч од прва постава. Ете, тоа е проблемот, што немаме ние јака клупа. Ние сме со 7 натпреварувачи, тие се ракометарите, а клупата ни е премногу слаба. Значи, стратегијава е во прашање, генерално земено на македонскиот ракомет и женски и машки. Ние сакаме и силни клубови кои ќе се борат за европска титула, так, но и силна репрезентација. Тие две работи не можеме да ги постигнеме никако. Значи, тоа е исто, значи, ствар на селекторот, значи, и тој виде самио. И добро е, затоа викам во лошото, од ова можеме една многу добра полка да излечиме. Да се види која е реалната моментална состојба и до кај е македонскиот машки ракомет. На што треба повеќе да се обрне внимание во клубовите и како селектор сигурно и тоа ќе го направи. Кај кој играч што фали, значи треба да се апелира и до тренерите, пошто сепак ние тие се македонски играчи кои претставува нашата репрезентација, значи да почне да се работи на нив, не е само, значи тренерите, тие странски играчи денеска се тука, утре не се тука, сепак нашите играчи тука остануваат за нас, да настапуваат за нашата земја. Дали може би треба еден модел да се преслика обично јавноста кога гледа нашиве клубови играат со Србија, со српскиве, и секој се доминантни, Вардар одеше и со втора постава победуваше таму, да, во Србија, да, во оваа регионална лига, така, СЕХА. СЕХА лигата. И некако јавноста пелеше српските клубови се слаби, меѓутоа српската репрезентација, бидејќи српските клубови се само од Срби, домашни ракометари, така, српска репрезентација постојано се одржува на едно солидно, некојаш и на повисоко ниво. Еве и Хрватската е исти случај. Меѓутоа, одржува некој ниво, исто и Хрватската репрезентација. Хрватската репрезентација е исто така. Тие, не знам, некој така во Хрватска ќе пошел странски играч, значи тие си има свој играч. Затоа има и успеси и репрезентацијата. И... Постојано нови генерации, значи, заменуваат стар. И не се чувствува она смена не на играч. Не се чувствува, пошто постепено се праги таја измена. А сега кај нас најнаш дојде до промена на генерацијата и најнаш падна квалитето, ама се надевам дека ја имам верба во Кирил Лазаров и сите, и цела македонска јавност, дека со работа оваа репрезентација да продолжи онака како што е сега, значи има работа во незе, за некои 5-6 години веќе ќе почне да ги покажува резултатите. Ова преку ноќ не може, значи, ракомето да се успее, ни резултатите да се покажа, ни ништо. Значи мора работа и тоа мако трпна работа, да се работи, да биде у ствари сите играчи како едно, како еден, еден за сите, сите за еден. А сега тоа го нема кај нас. Вчера на вчерашниот натпревар против најсилниот против, можам да кажам, некои нови лица се појавија, некои многу млади од кадетска репрезентација, и видов дека има некои потези, има некој потенцијал, како вие видовте тој момент. Видов да едно десно бегче сега не ми текнува точно на неговото презиме, баш каже дека презиме, да дебитански гол го постиг, да, значи има квалитет. Имаше еден влез, се пробна така, долу меѓу тие големи играчи на Данска. Така, значи се пак и тој успех и храброст меѓу тие играчи и тој потек да се напре, значи има квалитет. Али тој квалитет не сме да застане на тоа ниво, значи мора тој од година на година да се надградува и тие како играчи да се надградуваат за да достигнат оно што е и да го од себе да го покажат оно на доброто. Кога веќе се го облекле дресот на Македонија, значи се квалитет сепак се извојува од другите играчи. Значи тие се играчите, нема што да бараме, како кај некои репрезентации има постојано дискусии дали да игра овој, дали да игра онај, на проширокиот список да биде овој. Ние го имаме тој список и тука некаде завршува тој список. И па тука саве сега со овај повик за со овај настап на репрезентација видов дека Кирил Лазаровиќ почнува тие млади играчи да ги почнува, значи да ги повикува и тие полека-полека
да почнат, значи, со другите играчи да се уиграваат, како што го спомнавте случајот за Суданска со играчот на македонската репрезентација. Значи, полека младински, од младинските категории исто како тие, да кажам, тактика, година една година, еден играч, другата година друг играч, да се викне од младинската, значи не ова, ова кај нас дојде, значи како прекунеш да се смени цела репрезентација и денеска се тоа е ново. И не знаеме што, значи јас не ги обвинувам ни играчите, не ги ни критикувам ништо, значи тоа е наша моменталната ситуација е таа. Квалитетот е тој, значи треба многу да се работи за да се постигне тоа што гледам Кирил Лазаров го бара од него. А и но тој не ги критикува, и тој е многу реален, значи... Не е волшебник, Не, никој не може, значи затоа кажав, преку ноќ ништо не може да се случи. Ај, нешто и за други репрезентации, еве, Црна Гора го постигна овој најголем успех, велат и сним, че снимеле филм за ни, за Црногорци. Ете, Црна Гора изненади, и со победата баш ги гледав и... Што е квалитетот кај нив што придонесе да одат понатаму? На второто место. Изненадија и со Словенија, ете. И словенците сами беа изненадени како изгубија, пошто не ни очекуваја најверојатно да изгуба. А квалитето имаја, се покажува, значи добра одбрана имаја и контри брзи, значи брзите тие напади, односно контрите се пола исто одиграта, ние немавме ниту една контра. Ако имавме во три утакмици, имавме 5-6 контри. А контрите се, значи, најлесни, значи, ако има контра, или го мано одбранил, или, значи, одбраната се одбранила. А Црна Гора... Без контри имаш... во раковет не може да се победи. Ама, тоа е, значи, тие се лесни голови, значи, и така оди и резултатот. Од, да речеме, например, оние што се статични напади, се знае што може, значи, некогаш... или даваш, или не даваш, или ќе биде гол, или нема да биде гол, а контрите се веќе 99, сигурни дека е гол. Значи, тие контранапади, таа брзина, ние немавме, тоа ни фалија, и тие контри, полуконтри, ние немавме, но првенство за разлика ви од Црна Гора, кој имаше многу цврста одбрана и добро се покажа со Словенија. Голмано беше и проект. Голман, добро. Голмано се знае, 50% од екипата е. А ние имавме добри голмани на трите надпревари, имавме, односно... да. Особено на првите два беа значајни. Да, да, да. Меѓутоа тоа не го искористивме. Не го искористивме, за жал. Еве, голманите барем тука сме на една, имаме играчи што стварно вредат со квалитет и Томовски и Митревски се на стварно на едно високо ниво игра. И брана. Сега да видиме другиве групи, Исланд, Холандија, Унгарија, Португалија. Еве една група каде што се одиграат два надпревара, по два надпревара, две кола. Третото веќе денеска ќе се одигра. Холандија со Португалија, Исланд против Унгарија. Унгарија е домаќин, сака да оди понатаму. Тука ќе биде тешка утакмица до последно, јас мислам. Али како домаќин, сепак Унгарија има и играта што ја видов, значи што ја покажаја досега, е во мала предност. Има доста публика во и поддршката, и домашниот терен, значи секој сето тоа влијае на резултатот. Исланд, мала држава, но еве, долги децении е многу силна. А, има цврсти играчи, цврста одбрана, повишена одбрана, да тие гледам обрнува внимание, а и стварно е тешко продорна нивната одбрана. Полска и Германија се неприкосновени во оваа група, со Австрија и Белорусија, овие се аутсайдери, и сега Полска и Германија меѓу себе играат. Ја мислам дека тука е Германија фаворит. Германија беше едно време во криза. Беше во криза, ама еве сега ново првенство, досега што ги гледав утакмиците, добро се покажува, има пак и брзата игра е вратена кај нив и организирани напади. Мислам дека е Германија во предност. Одиме во група на Шпанија, Шведска. Шпанија 6, Шведска 3 бода. Шпанија. Чешка, Босна и Херцеговина, Чешка 3, а Босна и Херцеговина без бодови. Значи, Шпанија е број 1 по овие 3 надпревари што се. Да. Заминува со 2 бода, а Шведска без бодови, но оди понатаму во втората фаза. Така. Која беше предноста на шманци пред шведјаниве?
Шпанија има шутери и таму има. Тука се, значи, тие квалитети, еве, да речам и скандинавските земји и тука, еве, и кој играв Норвешка ли беше, значи, покажа ја еден страшно добар напревар. И брзина, и та, значи, додека се, еве, и како ги следам, мислам дека тие 30 минути, како 5 минути ми се кога ги следам на телевизија. Толку динамичен ракомет, толку брз ракомет, енергичноста, брзина, нема застој, не. Тие се машини, значи, тука неприкосновено. Групава Русија, Норвешка, Словачка, како домаќи, или Литванија? И тука заврши прва фаза, Русија на прво место 6 бода, Норвешка 4 бода, двете одат понатаму. Дали очекувано Словачка или Литванија, Словачка домаќи, но не се покажа? Не се покажа, и та потврли. И Словачка, како и белорусите многу потврли. Неочекувано е те. И тие со порази. Русиве имаат долгогодишна криза, но еве како да се веќат. И тие некако се враќаат. Да, е па тие се тие кризи што се забележува кога че има некоја смена на генерација, али не е она одеднаш, значи полека-полека. Ете таа е таа криза што ги гледаме, на пример, ние што ги сечаваме, вака како гледачи дека има да ме криза ваму таму. Ете и Хрватска имаше криза полека, значи сите кај се од тие да речеме од Игор Вори, Ивано Балич беше генерацијата, значи полека-полека ги сменија, се сменија, сега значи пак е Хрватска и меѓу врво. Хрватска, не се сеќам кога западнала во подолготрајна криза. Значи тие биле така, краткотрајни, ете така, значи краткотрајни, значи имало постепени, постепена промена на генерација. Некој се освоил медал, некој се тука близо така, четвртфинале. Така, значи биле. Значи тука биле, затоа викам, секогаш биле на врво. Е сега Франција, Хрватска, еве групата на Хрватска, Србија, Украина. Тука беше прашање дали Хрватска или Србија покрај Франција пред почетокот. Еве, Хрватите нешто подобри од Србите? Се подобри во квалитет и од секогаш биле, мислам, Хрватите подобри од Србите. А Франција веќе се издвојува, тие се со некој стандард успех и квалитет. Французиве најдолготрајно тој квалитет, тоа ниво го држат? И данците. Како французите, така и данците. Шведјаните едно време беа во светот најдобри. Не, па падна е, па сега еве нешто почнува да покажува, ама не верувам дека многу ќе стигне некаде во првите четири, значи може до осми на финале, ама понатаму. Еве од режијата ми велат дека е тука при крај нашето време изминува, речи си еден час разговараме. Па ете, брзо помина. Да, ми е прашал кој е вашиот фаворит? И за кого ќе навивате до крајот на прошлото? До крајот? Беше, нема шанси да навиваме повеќе за Македонија. За Македонија нема, да. Бак. Да глям за бак. Не е реално. Јас навивам бака еве за Хрватска, пошто таа не е така тука најблиску вака. Поранешна Југословенска. Ете така, поранешна Југословенска земја, навивам за Хрватска, не верувам дека ќе го освои тае првенството. Значи тука се за Нагора исто оди понатаму. Оди понатаму, ама не е тој тој квалитет, значи некако така ова и се падна ја. Доста лут. Ете така, до тука мислам. А чи има борба меѓу Франција, Данска и Русија. Русите нешто вчера баш гледав утакмица. Русија никој не игра, не спомнам. Русите, да. Русите играја страшно вчера и организирано, страшна одбрана, страшни напади и страшни шутери. Вчера покажа многу добра игра. Значи Франција, Данска и Русија? Да. Така. Фаворит што... Хрватска. И Хрватска како една од овие да, простори? Да. Инако, што ви се допаѓа најмногу во овој современ ракомет и има ли нешто што не чини? Во овој современ ракомет најмногу вака ме, тоа е динамичноста, значи не е порано еден напад да трае по минута или две минути, уствари не по минута, тоа е по две минути и повеќе траеле нападите, значи полека се префрла топка. Немаше пасивна игра. Ете така, значи динамичноста, брзи ракомет, најубо е, значи за око е тој
ракоме, затоа викам, значи некои утакмици, ако се 30 минути, ми се чини дека сум седнала тогаш да го гледам и завршило полувремето. Толку креативноста. Значи веќе се ова и креативен ракомет. А тоа би звела, а некоја што не ми се бендисува сега во денешниот ракомет е со седум, играта со седум играчи, излезе на голманите, па легува седми играч, па ваму, па таму. Многу од репрезентациите изгубиле и од клубовите на таја тактика утакмици. И тоа многу битни утакмици. Е, веќе спомнам на превара кога беше турнир тука, кога се одржуваше во Прилеп, во машкиот ракомет, како Прилепчани во последната секунда изгубија со тој седми играч на двор, изгубија против Тиквеш. Со тој седми да, играч. Да, тоа беше борбата кој ќе влези понатаму во... Не, тука а, имаше да, некој турнир што одржуваја, дали беше за Миле, мислам дека беше турнирот, како беше... Миле Нешковски беше. Со Миле Нешковски, ете така. И во последната секунда, без голман, значи со седом играчи напоеджа Прилеп, 5 секунди имаше. Ја губи Прилеп топката, шут и се загуби над превар. А прекрасно, прекрасна утакмица, прекрасна игра, имаја Прилепчани се. Ето, тоа не ми се допаѓа. Моментално сега во денешниот ракомет. Тука и голманите треба да бидат многу подготвени. Атлетска, како на атлетска дисциплина, многу брзо треба да заминат од голот, па брзо да се вратат, ако е загубена топка. Значи ракомето си се знае колку играчи се, само ето, пробува да го модернизира и ние се приспособуваме. Испуштив да прашам за Прилепскиот ракомет, со Деспина се ќе тренирате. Има ли интерес сега кај девојките за ракометов? Во споредба со минатото? Има во младинските категории, има интерес, се појавува Чупенца. И игра, не можам да кажам играчи, пошто веќам сега се како почетници. Штета што се прекинаја овие што беа ракометни школи со короната, со пандемијава, кога е веќе актуелна. Имаше многу поголем интерес тогаш. А и многу мислам дека полека треба да се врата, зашто едноставно кога седи еден играч или некој со желба една година, не ми се остварува та желба, веќе му губи и желба последна година и се е веќе. А добро е младината, малце сега се насочи повеќе кон спорто, што знаеме какви се овие современи времења. Да не се седи пред компјутер, ете, така, или на мобилен? Ете така, или пред компјутер и наставата му ја направи, значи онлайн, и, или се на мобилни, или се на компјутер, и друго е кога едно дете ќе појде, ќе истрча сат и пол два, ќе едноставно има и друго се чувствува и телото, значи по... Позорно се види, спортот е здравје. Ете така. А ова е само седење пред компјутер и така децата останува, јас сум многу против тоа. Добро, имам уште многу прашања, например, до кога како играч? До кога ќе трае кариерата? И минатиот пат кога бев гостин, бете ме праша до кога стварно вашата колешка... Кој беше говор, тогаш? Тогаш беше исто како и сега што ќе биде. Не знам, значи стварно, дури ми дозволува моите физички предиспозиции, ќе тренирам, значи јас ништо не губам. Слушам дека Радулович играла на 45 години. Па добро, и јас имам еве фора, сега имам 30. Да, Радулович влегла, да. Влегла и играла на некои утакмици, таму со шампион. А, не знам, само може тренира, може не тренира, ама сепак до толку не. Може уште сезона, две, зависи, затоа да, тоа викам како физичкото здравје ќе ми издржи, телото колку држи, значи самото тело дава сигнали кога не може повеќе, значи дава сигнали дека е сам доста. Сам се чувствува човек. Дека е доста, а сега, за сега јас добро се чувствувам, фала Богу. Само да се не чува Господ повреди, тоа е најбитно. Колку што сме поздрави, толку подолго ќе играме. Ви благодарам за гостувањето во студиото. Ви благодарам и на вас за поканата. И во следна прилика пак да се видиме овде. Не е проблем. Не е проблем, значи. Сега одиме со музика и потоа завршуваме. Разговориваме, учување. Значи имаме и онлайн разговор со наш колега сигурно.